Гласа за чувување на правото на различно мислење, на животен стил на слободен протест, почна од Скопскиот плоштад. На плоштадот меѓу првите дојдоа и многу политичари, речи си сите на собствена иницијатива за да даделе поддршка на протестот. Тука сум во својство на граѓани на Скопје. И ми се сведе паролата Солуне ваш, а Скопје наше. Солуне ваш, а Скопје наше. Солуне ваш, а Скопје наше. Минатиот пат меѓу првите беше на листата обвинети како организатор на протестите на студентите, сега беше присутен на плоштадот. Тоа што денес нема фаланги кои што ќе не газат, само покажува дека таа црна сила е артикулирана и дека учи од своите грешки. Иако не беше цел, изградбата на било каков објект на плоштадот повторно беше дел од денешниот протест, учесниците го направија кругот на местото каде што се планира да се изгради црквата. Минатиот пат беа спречени. Солуне ваш, а Скопје наше.